социјална правда, намалување на еднаквоста, намалување на сиромаштијата, како овој негативен тренд да се престика и во делот на домувањето, кој веројатно на јавноста кога ќе им се спомене тема домување им изгледа банално, меѓутоа објективно во западноевропските држави начинот на живот се цени и е некаков модел како живее едно европско семејство. Социјалната правда и намалувањето на нееднаквоста е токму во делот што има под покривот. Дали покривот протекува, дали некое ќумбе од минатиот век баботи или сепак има организиран систем на централно грејење и ладење со кој што се овозможуваат комфортни услови за живот. Оно за кое што ние сакаме тука да зборуваме е едно стратешко влијание, значи еден стратешки пристап во кој што не само политиката за домување во смисла на урбани планови и поставени објекти за живење ќе бидат во фокусот на развојот, туку зборуваме како домувањето во суштина ја поттикнува социјалната вклученост, го поттикнува образованието, раниот детски развој, безбедната старост, безбедното движење на самохраните родители, еден природен развој на младиот човек од детство кон адолесценција и кон осамостојување и така натаму. Колку во едно вакво општество на социјално раслоено, социјално раслојување, секој може да си препушти денеска да си купи стан или во најмала рака да живее под кирија во релативно пристојни услови. Како живее еден европеец, така би требало да живее и еден македонец. Треба да живее така што вкупната сума на трошоци кои што ги има без разлика дали се кирија, хипотека, отплата на рата, сметки и така натаму, не треба да биде повисока од 35% до 40%, инаку веќе се смета за сериозно материјално депривирано семејство и не може да ги обслужува останатите сегменти кои што водат со квалитетот на живот. Тоа не е случај кај нас. Кај нас и да западнете во тој процент повеќе, значи цела плата да ви оди на кирија, вие немате механизам со кој што може да се обезбедите дополнително. Значи вие буквално кај нас, доколку не сте во најранливата категорија, малтене не сте бездомник, значи има 5 категории по кои што може да добиете социјален стан. И ако не сте студент од социјално ранливо семејство кај што може да користите студентско домување, вие немате друга опција како и каде во еден момент на социјален ризик. Тоа може да биде развод, не мора да биде повеќе, може да биде момент на семејно насилство. Вие освен социјални услуги немате систем за домување во кој што можете достапно да обезбедите место за живење. Дуковска, вие во една прилика сте напишале инвестицијата во домување, значи директна инвестиција во здрава нација, намалување на сиромаштијата и почитување на човековите права. Пораката која ја прочитавте токму треба да го отслика интеграцијскиот момент, кој што е најважен кога се зборува за политика за домување. Бидејќи едно е вие да имате, како што веќе раскажував, живеалиштето да биде со соодветен квалитет. Друго е кој е амбиентот, животната средина во која што се наоѓа тоа живеалиште. Дали е во зелена средина, дали има доволно спортски игралишта, дали лесно можете да отидете до маркет, дали ако сте возрасен можете лесно да се движите по пристапните патеки, дали малите деца имаат доволно простор за сопствен развој и така натаму. Кај нас во суштина се случува една сегментизација. Законот за домување се бави со заедниците на станари, колективното домување, сопствениците на станови се тие кои што одлучуваат и тоа завршува некаде до влезната врата на тој колективен објект. Потоа го имате законот за социјална заштита, каде што се грижи за социјалните ризици, им дава социјални бенефиции. Социјалните станови се исто во Министерството за труд и социјална политика, заедно со Министерството за транспорт и врски, ама дотука е. At the beginning, how's the housing practices in Iceland? Well, we are in the middle of a crisis. We have a massive shortage of housing. It's both because of reduction in production, but also because our population is growing a lot.
is growing both naturally, the demographic is growing, but as most other countries in Europe, we are also welcoming thousands of refugees from Ukraine, from Central Asia, from South America, and it's all putting a major pressure on our housing situation, and it's quite frankly very bad, and probably has not been worse than around 1960. Can you make a comparison with the situation in Macedonia? Yeah, in many ways. The fact is, Iceland has always been driven by private ownership of homes, and we had around 90% was private ownership. And this is a similar level as has been here in North Macedonia for decades. It was both a social program and also an economic program allowing people to build and buy their own homes and supporting that. But for the last decade, actually ever since the bank crash in 2008, the focus has shifted towards increasing the rental market without regulating it. And this is a comparison that I can see here, that the rental market is growing. It's getting harder and harder, especially for young people, to have their own decent housing in a private ownership. So they're forced to be on the rental market. The rental market can be a good option. We can see Austria, where 60% of the households are renting their homes. In Vienna, it's 80%. And it's a socially driven, not-for-profit housing market. But we need a social housing stock that is also a force to contain the free market and regulation in terms of rental prices, especially on the free market. What is the best solution for us as a small country? The solutions we have, they are all in the past, and they are in your country and in my country, in forms of cooperative, in forms of where people could actually help themselves, and also on a much more local level could administrate their housing stock. So you remove the profit that is generated through the free market from the housing production, at least on a scale that is important and also can benefit. So it cannot be only 3% or 5%. It has to be a share that at least 1/3 in order for it to counteract the free market, to shape it and contain it. Important thing here for any capitalist or economist is to understand that the capital of the tenants, it does not participate in the market when the majority goes into the pockets of a landlord, and it harms everyone in the society. Thank you for the interview. Thank you.